Хаосот што настана во избирачкиот список постои и во Струмица. Се потврдува она што СДСМ го говори цело време, дека ВМРО-ДПМНЕ и Никола Груевски организирале криминални избори преку корупција, фантомски гласачи и злоупотреба на државните институции. Изборните измами на Груевски и ВМРО-ДПМНЕ се потврдени и во Струмица. Граѓаните пријавија бројни неправилности во избирачкиот список. Фантомски гласачи на домашните адреси на граѓаните, но и на адреси на јавните институции. Непостоечки индивидуални и стамбени објекти за домување. На улицата Панче Пешев, број 42, семејна куќа е запишана како колективна зграда во која има 10 гласачи повеќе. На улицата Ката Поцкова, број 1, 2, 3 и 4, се наоѓаат празни плацеви, не постојат објекти, а се запишани вкупно 31 гласач. Ова се само дел од неправилностите во избирачкиот список, кои што ги утврдија граѓаните. Нерегуларности се утврдени и на улиците Братство и единство, Моша Пијаде, Цветан Димов, Бетовенова, Дебарска, Спиро Захов, Маршал Тито, Ристо Ќурчиев и Светозар Марковиќ. Општинската организација на СДСМ Струмица ги охрабрува граѓаните да извршат проверка во избирачкиот список и да ги пријават утврдените неправилности. Сите заедно да се обединиме за фер избори во кои ќе биде загарантирано правото. Еден човек, еден глас. За какви било неправилности во избирачкиот список, Општинската организација на СДСМ од Струмица им стои на располагање на граѓаните секој ден. Пријавувањето на неправилности и сомнителни податоци може да се врши и преку посебниот телефонски број 02 32 93 109, што го отвори Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Хаосот во избирачкиот список треба да се расчисти. Секој што учествувал во изборен криминал треба и мора да одговара. Почитувани граѓани, само со широка граѓанска иницијатива и вклученост на секој поединец може да обезбедиме прочистување на избирачкиот список, а со тоа заеднички да допринесеме кон создавање услови за фер и демократски избори. Граѓаните се тие кои што одлучуваат за иднината на својата земја на фер избори. Во Македонија мора да има и ќе има слободни, фер и демократски избори, со прочистен избирачки список и слободни медиуми. Ви благодарам.